Здраво, јас сум Нина Крстевска од Лазар Личеновски, родена сум во Скопје. И мојата инспирација за мојот цртеж е од предавањето за неправда, давајќи ми идеи за да нацртам две врапчиња, едното среќно и едното тажно, со различни позадини. И би сакала да се заблагодарам на сите што дојдоа во моето училиште, кажувајќи за неправдата во светот и за третото место што ми го дадоа на конкурсот. Здраво на сите, јас сум Ана Вингоска, доаѓам од Средното уметничко училиште Лазар Личеновски и сум прва година од одсекот графички дизајн. Инспирација за моето дело беше правдата во светот и нејзиното пресудување. На моето дело беше претставена правдата, која што држи вага, а во неа се претставени митото и корупцијата во вид на пари, а слободата во вид на птица. Парите, митото, неправдата и корупцијата ни одземаат слободата, искажувањето на слободната мисла, како и во реалноста, што парите се повредни од правдата или вистината. Најпрвин би сакала да се заблагодарам на претседателката на Државната комисија за спречување на корупција, која што одвои време и ни презентираше на зададената тема во Средното уметничко училиште Лазар Личеновски. Исто така би сакала да се заблагодарам на мојот ментор, професорката Елена Андреевска по графички дизајн. Благодарна сум што ми се пружи шанса да бидам дел од овој онлајн натпревар, преку кој што можевме да укажеме и да расшириме повеќе информации на оваа тема. Јас сум Бесни Гебафтири, сум од град Прилеп, учам во гимназијата Природба во Житоше. Првично сакав да ви се заблагодарувам за добиената награда. Се чувствувам многу среќна. Мотивацијата за овој цртеж ја земав гледајќи ја корупцијата или секојдневната корупција. Техниката на овој цртеж или на ова уметничко дело е молив на хартија. Исто така сакам да се и заблагодарувам многу на професорката Сермиета, што ме поддржа за овој натпревар. Се чувствувам многу ценета и ви благодарам многу.